триумф овде во Гевгелија над Кожув од 1-2. Видовме еден неизвесен, особено финиш од натпреворот. На крајот, ели, среќен победник Арсими, кој што патува во следната фаза од Купот на Македонија. Како го видовте натпреворот и дали ова може да биде една увертира во она што практично ќе следува во втората лига со Кожув, кога ќе ги бркате тие места за прва лига? Па, денеска се виде и ти дека се одигра еден одличен натпревар и прво сакам на мое име, на моја управа и на играчите да им заблагодарувам на Кожув за гостоприменоста, дека биле одлични домаќини, вистинска дерби натпревар, две добри екипи, Кожув со многу традиција, добар терен за игра, тоа им кажав и на моите играчи. Денеска треба да уживаме на оваа игра, на оваа утакмица и да продолжиме понатаму. Зошто да не? Од втор план, ако може да излезе нешто, сакаме да атакуваме до крај на купот. И исто така да го спремаме екипата и за наредниот натпревар, пошто сега имавме малку прекин на првенство поради репрезентативните обврски и на сениорските и на аматерската репрезентација. Ова време го искористиме за некои слабости што ни се појавија во утакмицата со Башким и тоа ги поправиме и мислам дека одигравме одличен натпревар. Имавме 0-2 и некои три контранапади што не ги искористиме, потоа Кожув второ полувреме играше многу одлично, многу добро, врши многу пресинг и ние сакаме да го чуваме овој резултат и го чувавме. Сега продолжиме понатака и на Кожув им сакам со среќа во првенството, исто така и за моите играчи.